За само 24 часа од ставањето во функција на сајтот вакцинација.мк, на истиот се регистрирале над 25.000 граѓани кои пријавиле интерес да бидат вакцинирани. Големата заинтересираност од граѓаните придонела и за паѓање на сајтот за пријавување, информираат од Националниот електронски систем Мој термин. Почна процесот на фазна селекција на полицајци. За 600 слободни места конкурирале 2964 кандидати. Овие млади луѓе во рамки на сеофатниот концепт на проверки ќе минат најпрво преку физички, а потоа психолошки проверки, па проверки на знаењата преку општообразовен тест и на крајот безбедносни и здравствени контроли, при тоа почитувајќи ги и нужните епидемиолошки, односно здравствени протоколи, така што до крајот на месец март, односно почетокот на април, веќе ќе биде заокружен цел тој селективен процес. Угостителите бараат да продолжат семејните прослави во рестораните. Идните младоженци да можат да ги направат нивниот најзначаен ден во нивниот живот, да го организираат во ресторани кои што се категоризирани за таа намена, а да не ги прават во изнајмени дворови и викендици без никакви протоколи и без никакви минимално технички хигиенско-санитарни услови.